Согласно член 15 од Законот за медиуми, Трговското радиодифузно друштво регионалната телевизија одва дуел ги објавува следните податоци. Собственик на Трговското радиодифузно друштво регионалната телевизија одва дуел Скопје е друштво на услуги ДМТ Production Дуел Скопје, со седиште на улица Социалистичка, број 78 Скопје. Учество во основната главнина од 100% кој го стигнал од 5.2013 година. Одговорен уредник на Трговското радиодифузно друштво регионална телевизија одва Скопје Татјана Караджова Маленкова. Во 2017 година приходите се остварени од 99% од реклами и 1% од останати приходи. Дневникот на регионалната телевизија одва ке гледате. Во изминативе 4 години секторот за туризам и локален економски развој вкупно реализирал 35 проекти од различни донатори. Решавање на проблемите во туристичкиот сектор во најбрз можен рок ке се реши проблемот со депонијата во Струга, вети министерот за транспорт и верски Горан Сугаревски. Мисајловски пак до Сугаревски. Проблемите со кои што се соочувате при градбата на автопатите се решливи. Потребна е работа. Груевски се сретна со генералниот секретар на Европската народна партија и директорот на Вилфред Мартинс центарот. СДСМ е синоним за лицемерие. Што има СДС против Струга и македонците? Запрашам на денешната пресконференција председателот на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН од Струга Дејан Паунковски. Денеска се одбележува Денот на балканските египтјани. Тереза Кесовија вечерва ќе биде дел од меѓународната ликовна колонија Вевчански видување. Во Охрид организиран меѓународен натпревар по карате дисциплината бразилска джиу-джица. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме. Започнуваме со ред. Во изминативе 4 години секторот за туризам и локален економски развој вкупно реализирал 35 проекти со вкупна сума од 1 милион 290 000 евра од различни донатори. Следуваат уште 3 проекти кои што дополнително треба да се потпишат. Станува збор за проектот за дигитализација и мапирање на културното наследство на Охрид, за меѓогранична соработка, интегрирани здравствени и социјални услуги за стари лица и деца и рана превенција. И проектот кој што е со помош на Општина Охрид ке гради и постојка за производство на биодизел гориво. Локалната самоуправа во рок од 4 години успеала да аплицира и да донесе над 2 милиони евра гранти и средства од различни донатори. Што се однесува до проектите кои што дополнително треба да се подпишат и кои што ќе се реализираат во текот на оваа или наредните години, а се во процес на подпишување се 3 проекти од европските програми. Проектот ИРЦ Хермес, кој што представува проект за мапирање, дигитализација на мапирање на културното наследство на Охрид, а е проект кој што е добиен во рамки на Интерек Балкан Медитеранијан програмата. Исто така, за прв пат Општина Охрид добива проект од оваа програма. Неговата вредност изнесо 1.111.000 евра, од кои што 169.000 евра ќе бидат за Општина Охрид. Вториот проект кој што е во финална фаза на преговори, односно пред подпишување на договор, е проектот Cross for All. Станува збор за проектот меѓународната соработка од ИПА програмата помеѓу Македонија и Грција, во кој што партнер е Заводот за кардиоваскуларни заболувања. Проектот се однесува на меѓогранична соработка и интегрирани здравствени и социјални услуги за стари лица и деца и нивна рана превенција. Вкупниот буџет на овој проект изнесува 1.378.500 евра, додека за Општина Охрид предвидени се 180.000 евра. Третиот проект, кој за скоро ќе биде подпишан договор во вториот посебен повик на ИПА програмата помеѓу Македонија и Грција, е проектот Самбио. Главен носител на овој проект е јавното предпријатие Охридски комуналец. Согласно последните преговори, овој проект ќе донесе грант од над половина милион евра, а најголем дел од средствата ќе биде за изградба на постројка за производство на биодизел гориво, односно производство и пренамена на дел од селектираниот отпад, кој што ќе се собира и ќе премине во биодизел и ќе се користи исклучиво за возилата на јавните предпријатија и за грејење на јавните институции кои што се по надлежност на локалната самоуправа. Апостолов додава дека дел од досега реализираните проекти се преку меѓуграничната соработка на Македонија и Грција. Во Трнет проектот кој што беше прв проект кој Општина Охрид го имаше аплицирано и добиено од оваа програма на европските фондови, заврши пред неколку месеци, а евроамбасадорот Самуел Жбогар овој проект го прогласи за најуспешен во Западна Македонија.
Во меѓувреме, во фаза на завршување и вториот проект од истиот овој повик во рамките на програмата помеѓу Македонија и Грција, а тоа е проектот за поддршка на прекугранично предприемништво, поточно обуки за 50 на невработени лица, а до ноември месец треба да се одржат и останатите активности со што ќе се заокружи овој проект, односно ќе бидат сумирани и резултатите. Заеднички проект на Македонија и Грција е и проектот Лактив туризам, за кој што се одржа и завршна промоција. Овој проект е во рамки на КОСМЕ програмата и представува прв ваков проект кој една општина го има добиено во рамките на оваа програма. Намалувањето на ДДВ-то за храна и пијалоци, спречување на нелојалната конкуренција и човек агенциите, донесувањето на урбанистичките планови се само дел од барањата кои што туристичките работници ги сублимираа во барање на неодамно одржаната конференција за туризам во Охрид. Барањето ќе биде доставено до сите надлежни од овој сектор. На неодамно одржаната меѓународна конференција за туризам биле сублимирани проблемите со кои се соочуваат туристичките работници. Истите како барања ќе бидат доставени до сите релевантни институции поврзани со туризмот. Имаме многу барања, пред се тука се мисли на намалувањето на ДДВ-то за храната и пијалоците, спречувањето на нелојалната конкуренција и човек агенциите, донесување на генералните урбанистички планови за туризмот, како и релевантен маркетинг и презентација на Македонија на највисоко можно ниво пред светските туроператори и ширење на таа мрежа, како на крајот би можеле да имаме што е можно повеќе туристи. Меѓедович ги потенцираше и потребата од подигнување на свеста за хигиената на ниво на целата држава. Тука исто така мислам и на подигнувањето на свеста на хигиената на ниво на цела држава и исто така некои образовни мерки со кои што би се олесниле условите за имање подобар попрофесионален да кажам кадар кој што е потребен и во хотелите и во туристичките агенции. Меѓедович истакна дека со доаѓањето на полските туристи ќе бележиме поголем раст на туристите и различен тип на туристи што за нашата држава како дестинација значи многу. Во најкраток можен рок, не прецизирајќи точно кога, министерот за транспорт и врски Горан Сугаревски рече дека ќе биде решен проблемот со дислокацијата на депонијата во Струга. Од друга страна, од граѓанската иницијатива поставија барање во рок од 15 дена да се дадат предлог локации за одлагање на отпадот. На новинарско прашање какви мерки владата ќе превземе за решавање на проблемот со депонијата во Струга, министерот за транспорт и врски Горан Сугаревски истакна дека тие презеле веќе чекори со гаснење на пожарот на депонијата. Како влада, иако не е ресорот кој што министерството за транспорт е надлежен околу префрлање на депонијата на друга локација, се разгледуваат сериозни можности да депонијата во наредниот период биде преместена од таму, меѓутоа и да се изнајде трајно решение. Така да работиме интензивно на тој проблем и за многу брзо време и преку Министерството за животна средина и просторно планирање и преку владата ќе биде сообштено која ќе биде локација. На прашањето пак дали во рокот 15 дена, рокот кој го постави активистите од граѓанската иницијатива Доста, проблемот ќе биде решен, Сугаревски истакна дека не би се врзувале со рокови, но дека во најбрз можен рок ќе дислоцираат депонијата. Инаку само пред неколку дена активистите од граѓанската иницијатива Доста повторно на протест ги потенцираа барањата за трајно решавање на проблемот со струшката депонија. Побара од надлежните во рокот 15 дена со помош на работно тело составено од експерти да излезат со предлог локации за одлагање на отпадот кој ќе имаат најминимални влијание врз здравјето на луѓето, но и барање за целосно затворање и дислокација на депонијата. Додека траеше протестот, дел од активистите кои се наоѓа кај депонијата поставиа табла и рампа на која што пишува затворено. Активистите исто така поставиа знаци за опасност од контаминација, односно загадување. Ја спуштија рампата и поставиа синџири катинар. Проблемите со кои што се соочувате при градбата на автопатите се решливи, потребна е работа, му рече екс-министерот Мисајловски во дебатната емисија на Клик Плюс на ТВ21 на актуелниот министер за транспорт и врски Горан Сугаревски. Мисајловски рече дека предизвиците ќе ги надминат со состаноци и работни активности и му порача на Сугаревски слободно да направат ревизија и да видат дали има неовластено користење на средства.
Треба некој да објасни како е утната трасата. Секој проект, секој автопат при градба имаат проблеми со експроприација. Тоа се работни обврски кои што вие треба да ги решавате. Јас кога дојдов како министер затекнав илјадници предмети за експроприација. Тоа се работни задачи и обврски на јавното предпријатие до крајот на градбата да ги реши. Изјави екс-министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски во дебатната емисија Клик Плюс на ТВ21 во дебатата со новиот министер Горан Сугаревски. Мисајловски рече дека предизвиците ќе ги надминат со состаноци и работни активности и му порача на Сугаревски слободно да направи ревизија и да види дали има неовластено користење средства. Наставот на Сугаревски дека за автопатот Кичево-Охрид ќе бидат потребни дополнителни средства. Мисајловски рече дека ревидентот треба да одлучи дали ќе има поскапување, односно надзорот, а не министерот. Еден куп вакви проблеми се појавуваат и на дневно основа. Пред извесно време еден од изведувачите дури во работата и пукне една водоводна цевка. Тоа нигде не е предвидено во проектот. Тоа вие може веднаш да го направите, да го викнете надзорот, да го викнете тој градоначалник на таа општина, да најдете начин тоа да се санира. Конкретно се случува во Дебарце и тоа веднаш треба да се санира, доколку не е саниран. Имате еден куп други работи што ќе ви се појават во градба. Сите проблеми кои што ќе се јавуваат во текот на градбата се нормални и ќе се јавуваат. А ако некој вика дека е утната трасата, нека го пушти дронот и ќе видите дали е утната трасата, рече Мисајловски. Или на основното јавно обвиништество, вчера дека или на правосудните органи, ќе направите пресек, ќе направите ревизија. Да. Слободно, јас повикав ревизија. Повикав и во министерството да дојде, повикав и во јавното предпријатие, повикнав и во железници сега. Зашто да не? Дојдоа, направија, има наоди, сите да ги видите, сите да ги прочитате, да видите како се постапува. И да видите дали има неоправдано или односно неовластено користење на некои средства. Слободно погледнете ги. Сугаревски одбегна одговор на прашањето. Каде ќе се градат ветените 500 километри автопат, а во однос на автопатот Миладиновци Штип рече дека сите средства се во склоп на договорот. Дадени нови проектни решенија што треба јавното предпријатие да ги одобри или не ги одобрил, или бара реални цени, или бара истражување на пазар, сето тоа се текомни активности. Доколку имате вакви проблеми и доколку се бара продолжување на рокот, или доколку има самиот изведувач клем за некои од работите што ги изведува на терен, вие се кога ќе го продолжите рокот на градба. Ако има нешто неосновано и дека некоја количина е дополнително утврдена без да има никаков доказ, без да има оправдани количини, тоа се слагам со вас, апсолутно, цела ревизија, у сите институции нека се пријави, веднаш нека се провери дали е тоа така. Но паушално да се каже дека е утната автопатот, дека ништо не се работи, а на терен се работи. То може би е намалено темпото, не викам не. Има дополнителни работи, мост во Долно Конјере. Тоа е дополнителна работа, го побараа граѓаните. Дали е направено несовесно користење на средства? Дали е направено нешто непотребно? На обиколницата имаше клучки. Јас бев на терен и многу пати кажав дека ќе заврши до крајот на годината или на почетокот на идната година. Не го подценувајте сето тоа што е направено, рече Мисајловски. Председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски за време на посетата на Брисел оствари средба со Томи Хунтанен, директор на Вилфред Мартинес Центарот при Европската народна партија, како и разговор со генералниот секретар на Европската народна партија Антонио Лопес Иструис. Председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски во Брисел изминативе денови имаше плодни средби на кои ги промовираше позициите и ставовите по клучните прашања за државата. Груевски по средбата со високата представничка за надворешна и безбедносна политика на Европската унија Федерика Могерини се обрати на самитот на Европската народна партија. Во фокусот на средбите беа притисоците врз медиумската сфера во Македонија и врз судството, како и целокупната атмосфера на македонското општество по доаѓањето на новата власт во земјата. Груевски на две сесии се обрати на самитот на најбројната политичка партија во Европскиот парламент, пред германската канцеларка Ангела Меркел, премиерите Орбан на Унгарија, Борисов на Бугарија, Варадкар на Ирска и многу други државници. Денот го започнав со средба со шефицата за надворешни работи на Европската унија Федерика Могерини и на таа средба се задржав на две работи. Најпрво на потребата што поитно Република Македонија да биде интегрирана во Европската унија, а се разбира и во НАТО, и на потребата да се внимава за понатамошните случувања и процеси во Македонија. Тука имам предвид што се случува во
медиумскиот сектор во Македонија по доаѓањето на новата власт, загушувањето и притисоците врз медиумите, особено врз собствениците на медиумите, вклучително и притисоците на специјалното јавно обвинителство и на намерите на новата власт за партизација на судството. Преку плаштот на новите реформи во судството практично се има намера за партизирање и целосна контрола врз судскиот систем во Република Македонија, изјави Груевски. Груевски присуствуваше и на самитот на Европската народна партија, на која што беа присутни и поголем број премиери, председатели на партии и лидери на држави, со кои што со поголем број од нив според Груевски успеал да воспостави комуникација, да размени мислење за повеќе прашања, информации за Македонија и да лобира за понатамошен македонски напредок во НАТО и во Европската унија. Во рамките на тридневната посета на Европската престолнина, Груевски во Европскиот парламент се сретна со председателот на Комитетот за надворешни работи, Афет Дејвид Мекалистер, потоа и со председателот на Европскиот совет, Доналд Туск. Груевски имаше плодни средби, на кои што ги промовираше позициите и ставовите по клучните прашања за државата. Ова е втора посета на Груевски месецов на Брисел. СДСМ влегува во четвртата недела од владењето на СДСМ и на Заев. Денеска пратеникот Курто Дудуш објаснува што значи тоа за обичниот човек во секојдневниот живот. Нова скандалозна видеоснимка ќе слушнете како социјалдемократите смислиле да ги решаваат проблемите на средбата со граѓани. Дудуш објаснува зошто е многу важно да се поседува членска книжка од СДСМ. Видеото го објави неделникот Република. Мамо Джан Ангалку да не достанем, помогам. Дали, ја джедава, хикс букја, значи свакодневна со тревена ми. Джан маа менте Ангалку да не, мамо, ако се стане кунашти джедава. Джан менте Ангалку да не, кому ти интернет чеду. Лаја, ако водка ти туито лично карта, каде глаже. СДС е синоним за лицемерие. Што има СДСМ против Струга и македонците? Едно ветуваа во опозицијата, а друго работи кога е на власт. На изборите ветуваа дека политиката и партијата немало да ги меша во државата, а сега Заев директно удира врз образованието. Обвини на денешната пресконференција председателот на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Струга Дејан Понковски. Заменети се директори и раководни лица. А што е уште пострашно, тоа е направено надвор од законот, без никаков повод и причина и без никакво образложение. Смените се прават исклучиво на етничка основа и политички на удар се единствено македонците. Овие луѓе го дадоа својот максимум и заедно со владата на Република Македонија, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, изградија нови објекти, доградби, надградби, спортски сали. Едноставно, она што го направи СДС, додека беше на власт, го направи ВМРО-ДПМНЕ. Притоа, единствен критериум беше квалитетот на раководни кадри. Ова што се случува во Струга, помеѓу коалицијата на СДС и Села, е надвор од сите демократски принципи, надвор од законот и надвор од разумот. Сигурни сме дека оваа коалиција, која ги занемарува желбите и потребите на стружани, нема да обстане и ќе почне да се распаѓа токму од Струга. Денеска се одбележува Денот на балканските египјани. Централниот настан се одржа во Охрид во Центарот за култура Григор Парличев. Пред присутните и гостите од соседните држави се обрати министерот за култура Роберт Алагиозовски. Во чест на празникот, собственикот на телевизијата Алџазира од Доха, Катар, се обрати со свој видео до присутните, а негов подарок беше филм во чест на египјаните. Одлуката за одбележување на меѓународниот ден на балканските египјани е донесена во 2010 година во Струга, на вториот конгрес на Сојузот на балканските египјани. Но овој ден во 1990 година во Охрид е одржано и првото собрание на една општествено-политичка организација на Балканот која што се заложи за
Сочувување на етничкиот идентитет и заштитата на правата на оваа заедница. Денеска се претпоставува дека на Балканот живеат околу 1 милион египјани, најмногу во Грција, Албанија, Косово, Македонија, Србија, Црна Гора, Босна и Херцеговина, многи има и во Турција и во Бугарија. Тереза Кесовија вечерва ќе биде дел од меѓународната ликовна колонија Вевчански видувања, со која што ќе биде означен почетокот на колонијата со незиниот незаборавен настап кој што ќе го приреди во Вевчанскиот угостителски објект Вија Игнација. Никогаш досега не сум била во Вевчани, но од ова што можам да го видаме е преубаво, рече Кесовија пред новинарите. Вевчани е центарот на светот. Со оваа реченица ја започна денешната пресредба легендарната и неповторлива Тереза Кесовија. Таа не го криеше задоволството што после долго време доаѓа повторно во Македонија и не останала повторно рамнодушна од природната убавина која што е распослана низ Македонија, особено при незиното доаѓање од Скопје кон овие краишта, кои што изобилуваат со природни пейсажи. Вевчани су прекрасни, стварно, никада нисам била, толку... Никогаш до сега не сум била во Вевчани, но од ова што можам да го видам е преубаво. Природата, луѓето и се останато е преубаво. Има нешто неверојатно, нешто што ме подсетува на мојата Конавија. Толку убава и боженствена природа. Имам некое посебно чувство, сето ова е еден благодет, рај, баш е многу убаво. Кесовија пред новинарите проговори за низините патување и настапи во Македонија за време на поранешните југословенски простори, особено незиното доаѓање по земјотресот во Скопје, незиниот прв настап кој што бил тогаш во универзалната сала. Многу сум среќна што ете ме повикуваат токму овде да бидам дел од оваа меѓународна ликовна колонија Вевчански видувања, која што шеста година поред се одржуваат. Тие сакаат да имам еден свој концерт за нивното отварање. Тоа ме заинтересира и посакав да бидам дел од сето тоа. Одговарајќи на новинарско прашање околу сега нашата музика која што се нуди на овие балкански простори, конкретно околу квалитетот и квантитетот, Кесовија неизбежно се осврна на младото момче, како што рече од Македонија Тоше Проевски. Док смо путовали према оном, према Охриду, кога се појавило... Тоа беше еден млад човек кој можеше од една мала Македонија да отиде во светот и да направи светска кариера, глобална кариера. Кога се сеќавам на него, тоа е нешто посебно. Прв пат го сретнав во Порторош и кога го слушнав како пее, почувствував една неверојатна енергија, шарм, гласна боја. Неговиот вокал беше чудесен. Го поканив да дојде на фестивал во Дубровник, кој јас го раководев 6 години. Тогаш тој прв пат дојде во Хрватска и настапи на фестивалот, па од тогаш тој негов бескрајен Божије талент се развиваше. Едноставно и денеска не можам да верувам дека го нема, се уште и дека премлад почина. Македонија изгуби некој кој можеше да биде многу значаен. Тој беше едно чудесно хумано суштество кое се грижеше за луѓето кои немаат. Страшно ми е тешко што морам вака да зборувам и каква е таа проклета судбина која морало така да биде. Помеѓу другото, Тереза ги спомена легендарните македонски пејачи Нина Спирова, која што настапувала во Опатија, Зафир Хаджиманов, Калиопи, на која се уште доаѓа на низините концерти во Скопје. Сепак Тереза и покрај својата 56 годишна кариера не се чувствувала нити како звезда, ниту пак како дива. Звездите се на небо, човек живее тука на земјата. Го работам тоа што го сакам. Така и започнав да го правам тоа што го сакам, пеењето. Љубовта кон пеењето се претвори во професија која што никогаш не престана да ми биде љубов, рече Тереза. Инаку Тереза Кесовија вечерва ќе биде дел од меѓународната ликовна колонија Вевчански видувања, со која што ќе биде означен почетокот на колонијата со нејзиниот незаборавен настап кој што ќе го приреди во Вевчанскиот угостителски објект Вија Игнација. Во Охрид организиран меѓународен надпревар покарат дисциплината бразилска џиу-џица. Во Охрид за прв пат се организира интернационален надпревар во џиу-џица дисциплина. Организатор е клубот за бразилско џиу-џицу РУЦ од Охрид. Тој е домаќин на стотина надпреварувачи од Македонија и од земјите од регионот. Организаторите се надеваат дека турнирот ќе стане традиционален, ќе се одржува секоја година со се поголеми размери. Јас сум Дијан Чолески, тренер во џиу-џицу клубот РУЦ Охрид. Денес организираме меѓународен надпревар во оваа дисциплина, боречка вештина, бразилска џиу-џица,
кој што за прв пат го организираме на ваков начин во Охрид и воопшто во историјата на назад. Бразилското джиу-джитсу има 5 појаси: бел, плав, виолетов, кафеав и црн. На овој турнир се борат бели, плави и виолетови. Белите се почетнички, а другите два се напредни појаси. Опфатени се учесници од сите возрасти за турнирот да биде помасовен и поинтересен. За победниците од прво, второ и трето место е загарантиран медал. Ке се делат и златни медали по категории. За апсолутните подготвени се и медали и пекари. Ке се делат пофалници и маечки како награда и пакети со суплементи за секој победник. По официјалните правила сите си има поделено посебно категории по појаси и по кило, и по килажи, по килограми, така да во тој поглед немавме многу проблеми. Сите досега кои се бореа ги и завршија своите категории, така да немаше никакви проблеми околу тоа. Така да можам да кажам дека сме задоволни од целокупниот резултат. Целта на овој турнир е пред се дружење на спортистите, мешање на генерациите и да се прикаже овој спорт кој во Македонија не е толку раширен и познат. Овој спорт е боречка вештина, има и елементи за самоодбрана, надпреварувачки дух и многу други позитивни работи. Нашите надпреварувачи се покажа во одлично светло велат од клубот. Десетина клубови од регионот зедоа учество на овој турнир, а судиите се докажани спортисти кои претходно се бавеле со оваа вештина. Тие доаѓаат од Црна Гора. Во дневникот на ОДВА следува временската прогноза. Под влијание на многу топла воздушна маса до крајот на месецот продолжува периодот на многу топло време со надпросечни максимални температури на воздухот, кои што на секаде ќе надминуваат 30 степени, а вдолж по Вардаријето и 35 степени Целзиусови. Ултравиолетовото зрачење ќе биде многу високо, а вредноста на УВ индексот ќе изнесува 9. До вторник во попладневните часови ќе има услови за појава на локален пороен дожд и грмежи, а не исклучено овие процеси на места да бидат поинтензивни и со град. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте првото издание на дневникот. Ви благодариме за вниманието. Имајте пријатно попладне со ОДВА телевизија.